Маж, чиј идентитет и возраст не се соопштуваат, попладнево е изваден од водите на реката Брегалница под мостот кој ги поврзува центарот и индустрискиот дел на градот. На оваа локација од водите на Брегалница е извадено повредено машко лице. Засега причините поради кои се нашол во реката се сѐ уште непознати. Според првичните информации до кои дојде Телевизија Стар, лицето било во тешка здравствена состојба, но живо, и со возила на итна медицинска помош е префрлено во клиничката болница. Засега е нејасно како мажот се нашол во реката и дали е во прашање обид за самоубиство или несреќен случај. Дел од очевидците со кои разговараше нашата екипа се убедени дека во прашање е несреќен случај. Според нив, лицето на возраст од околу 30-тина години најверојатно било потпрено на надворешната страна на оградата, од каде со нозете надолу паднал во реката. Инаку ја кога дојде, он беше веќе паднат, таму беше на камено. Држеше со рацете вака на камено и после дојде полицијата, потоа дојде овие брзата помош и обезбедување, некои дечки дојде и така се го однесеа. Мислам дека дечкото, нешто околу ноите кој е повредено онака со рацете за камено се држеше таму, тука го гледаја, не повеќе. Што и како се случило се прашања на кои одговор треба да даде полицијата. Од каде ни информираа дека работат на разјаснување на околностите и повеќе детали најавија за утре.